Двата компактни спортски автомобили, Volkswagen GTI и GTI Club Sport, имаат независно дизајнирани предни браници, покривен спојлер и тркала, а од дволитрениот бензинец испорачуваат различна сила. Моќноста на GTI се зголемува за 20 коњски сили до 265 коњи. Тоа му обезбедува максимални 250 километри на час, забрзување до стотка за 5,9 секунди, проследени со максимален вртежен момент од 370 њутон метри. GTI Club Sport треба да ги задоволи потребите на тврдокорните љубители на спортскиот Голф со неговите 300 коњски сили и 400 њутон метри, а на спринтот за 0,3 секунди е побрз од GTI, а со опционалниот Race Package достигнува 267 километри на час. Затоа пак и двете изведби добија дополнително усовршено подвозје со прогресивното управување и електронски контролираната блокада на диференцијалот на предната оска. Тие имаат идентична лед лента на решетката на ладилникот. На чипката се протега црвена линија која е карактеристика на GTI, присутна од 1976 година, уште од првиот Голф GTI. За прв пат осветлено е логото на Volkswagen во предниот дел. Најновото ниво на инфозабава и Digital Cockpit Pro ја красат внатрешноста, како и спортските седишта со култната GTI опшивка.